И поздрав сите, јас сум Никикс, добродојдовте во новото видео, но овој пат, како што гледате, топ 10 работи. Да, почнувам нов серијал, топ 10 работи за Fortnite, кои што мислам дека ќе се стаени во Fortnite за кој месец, не е битно дали овој месец или другиот, значи ќе бидат стаени со сигурност. Така да, прва работа е P90 или P90, како и да ја знаете, пушката од CSGO, ќе е нова пушка во Fortnite и мислам дека ќе е еден од најјаките SMG во Fortnite, затоа што другите SMG не се толку јаки како Scar, тие пушки што знам јас, за да се приближат до таа пушка, но затоа мислам дека P90 и во CSGO, како што знаете дека Rush пушка е баш јака P90, така затоа ќе стане и баш мислам дека ќе е јака и ќе кини све живо и диво. Следна пушка, нова пушка во Fortnite ни дала, мислам, ни доаѓаат Hammer Crush, значи таа е нова пушка која Epic Games ќе ја стави во Fortnite и оваа пушка ќе е баш јака затоа што AK-47 и shotgun, кога ќе се спојат, баш излегува добра комбинација и баш ќе е OP, а таа пушка е Hammer Crush која што ќе биде, значи, нели, нова пушка и ретко дека ќе се најдвит според мене, така да, како што читав во некои форуми, кога читав, доста играчи се жалеа на оваа пушка затоа што е баш OP и мислам дека не е тој тип, но мислам дека ќе стане оваа пушка. На трета работа, Slow Grenade. Значи, Slow Grenade е бомба која би требало да ве прави поспоро и да не мојте, значи, или поспоро да се мрдате, поспоро да пукате, едно друго што знам јас таква работа, значи, кога ќе ви фрли некој бомба и сигурно ќе ве направи нешто како slow motion и ќе биде баш добар ајтем кој што баш ќе служи една од бомбите. На четврта работа, Zipline. Да, не е никаков кликбейт, не е ништо лажно. Ова може исто така да е доста OP, а може и да биде и доста глупа работа, затоа што ако сте надвор од круг нешто да фрлите и да биде баш интересно, баш ќе биде хајп на ова. И баш би било чудно нешто на дрво да се фати, што знам јас, некои работи и баш би било интересен ајтем, нешто така. На петта работа, Crossbow. Знаете дека Crossbow е исфрлен од Fortnite, а тоа е затоа што бил многу слаб, колку и да го појачиш, мислам, не е до толку нешто најак, но овој пат Crossbow се враќаат со нов, значи се враќаат со 10 пати појак, се враќаат со појак, значи, со гранади да фрлјат, значи бомби ќе фрлјат овој пат, така да, ете, тоа е за овие пет работи. Доколку сакате уште овој серијал да го продолжам, нешто да ви кажам за Fortnite, за PUBG, за ова, за она, што ќе доаѓаат нешто, ете. Тоа било тоа, јас се надам дека вие уживавте. Оставете лајк, оставете сабскрајб, а ние се гледаме на следното видео. Ра па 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 и ра.